Па во рамките на годишната програма на Институтот за примената филозофија и етика, еве имаме чест денеска да имаме едно јавно предавање од професор доктор Бруно Чурко од Универзитетот во Сплит. Тој е професор по на филозофија, во случајов се занимава негова специјалност е филозофија со деца и критичко мислење. Тоа е една интересна и актуелна област денеска во светот, која има за цел не само да ја популаризира филозофијата, туку со помош на филозофијата како метода, но и како содржина да го потикне развојот на критичкото мислење кај децата, што е една особено важна цел во денешното образование. Денеска е првото јавно предавање во кое тој ќе ги така да кажам исцрта контурите, ќе каже за што се работи така натаму. Утре има од 11 часот предвидено предавање само за студентите, во среда предавање и работилница за студентите, а во четврто ќе има работилница за воспитувачите од градинките и од денеските наставници, на кој што ќе им покаже нели во пракса како функционира филозофијата со деца и како може да помогне да на своите воспитаници им го развијат критичкото мислење. Ние со колегата се знаеме одамна, јас немав прилика ова лето да дојдам таму, требаше да се видиме и еве на моја покана, а во рамките на ЦЕПУС програмата за размена на наставници, Бруно е овде, јас се надевам дека таа соработка ќе продолжи и во иднина, не се надевам, туку инсистирам, затоа што мислам дека на Факултетот за образование и науки е потребно да се развие филозофијата и филозофското мислење токму во таа насока, затоа што овде образуваме наставници кои што би требало да работат со деца и кои што за основна цел треба да го имат развојот на критичкото мислење. Благодарам. Првенствено да представим речеме филозофија с децом, што мислам да е за овој факултет како и за мој факултет врло важна, односно критичко мислење. Темелјна тема ќе биде критичко мислење, филозофија с децом и сократски диалог отприлике. Јас се веќе на 10 година бавам, али практично и теоретски, така ќе предавање бити, значи со радом с децом, односно циљ свих тих радионица што се ради е учити децу квалитетно мислите. Не, што мислите, него како мислите. То е још филозоф Джон Дуи 1908 покушао, односно теоретски употребио и јас сам рецимо тих 10 година одрадено 1000 радионица с клинцем од вртича, а највише основне школе од првог до четвртог разреда. Većina радио сте радионица највише у Хрватској, наравно, али сам радио и у Кореји, и у Кини, и по великој већини европски држави, осим Полјске и Португала, али тамо ћемо ићи. Углавном ствари у томе да мислим да образование данас највероватније слично као и у Хрватској, се базира на краткотрајном памћењу чињеница. I onda dijete nauči, vrati profesori, to je to, ne razumijeva ih, nema ništa. Danas oni mogu doći do tih informacija s tri klika. Mislim da je vrlo bitnije ih naučiti kako misliti, odnosno kako dođu dobre informacije, to je kritičko mišljenje, vrlo važno. I imate onaj podatak da je danas dijete od 7 godina izloženo informacijama, da toliki broj informacija dobije za jedan dan koliko je čovjek u srednjem vijeku za cijeli život. Znači, to je zbrka podataka, zbrka informacija i jedan od načina kako se snaći u ovim, ajmo nazvati, medijskom prašumi, hrpi informacija, upravo to kritičko mišljenje. A moja teorija je, kritičko mišljenje ne možete odvojiti od filozofije. Ja, recimo, u Hrvatskoj je jako popularno, svi mi se bojamo kritičkim mišljenjem, ali možda najbolja definicija kritičkog mišljenja je da je kritičko mišljenje meka filozofija. Ono što Kant govori o nekim meta stvarima, to klinci mogu raspravljati o nekim stvarima, najobičnijim bitnim stvarima, recimo, dosta često postoje programi u kojem se sve prolazi, sve se uči na pamet, a nikad se ne stane promišlja što je to uopće prijateljstvo, što je ljubav, što je tuga i tako dalje i tako dalje. Recimo mi u Hrvatskoj, kako sam ja kroz udrugu, ne kroz fakultet, kroz udrugu Mala filozofija, isto 10 godina, mi imamo svake godine 5-6 škola u kojima se provodi projekt koji zove Pogled vlastito mišljenje, koji oni mogu birati, to je van nastavni predmet. To je neformalno. To je neformalno, ali oni u školama se odnosi. Pa recimo, na mene je zanimljiva škola u Momišu, Josipa Pupačića, oni već 8 godina sve generacije uče malu filozofiju i onda kad ih, ono što vidimo benefite toga, imali smo prezentaciju ove moje slikovnice filozofije što je pak to, na Mediteranskom festivalu knjige, došli su oni 3., 4. osnovne i došli su 7., 8. nekog drugog rada. Ovi stariji se čudili kako ovi znaju raspravljati. Znači, vi ih u biti samo učite argumentaciju da počnu raspravljati i slično. Znači, ima benefita, samo, znate kakvi su
obrazovni sustavi su tromi, teško ih je mijenjati. Tako da ja mislim da najviše kroz ovo neformalno obrazovanje se može stvari promijeniti, možemo djecu učiti misliti bar nešto. I koji bi bil benefit kompletno? Benefit bio prvo da djeca razvijaju vlastito mišljenje. Onda drugo, razvijaju vokabular, jer ako vi morate učiti nove riječi, isto tako izgrađuju sami sebe, jer moraju zauzeti svoj stav, razvijaju onaj nekakav senzibilitet prema drugom i drugačijem. A još jedan benefit je, umišljaju više profesionalni, to je, mislim da je Michel Tozzi to naglasio, to je konceptualizacija filozofiranja. Odnosno, jer ne znam sad u Makedoniji, ali u Hrvatskoj kad neko filozofira, to je neki koji je dosadan i slično, a u biti mi učimo djecu filozofirati, ne filozofiju, da to je nešto što stvarno ima koristi za svakodnevni život, jer se tu radi o svakodnevnim situacijama, u biti ih se uči na stvari, na realan život putem raznih radionica, raznih lekcija i slično.